Господична Катрин, кажете, колко кевежбата? Моля? Колко кевежбата? Много. Сега, после празниците? Много. Зато, що, как отделува празниците на вас? Деловат много болно. За моето тело. Ще гледате. Пази сега, затоа што даде честен пионерски збор. Да, честен пионерски збор, ще ми се приже Ева, така ќе јадам пионерски вежби много. Секој ден? Баш така. И ќе јадам риба? Ќе јадам риба. И не јадам благо? Не јадам, ќе јадам благо. Па, шо знам шо да кажам? Малки количини, мали количини. Много мали. Преку еден ден? Преку еден ден? По-малко. Ки се предомислиш сега за малко, за некое време? Ще ли да ми даде изява? Како се усехите после празниците? Празниците се усехиме поправено. Поправено? Да. Много? И да това го днес да ки вежбам много. За еде и не се кърси. Па добро, сега взимайки го обзир да ки имаш кафана. Да, бе, да. Сега да имам кафана, бе, аз. Дама, може само да ядеш и стек. И на стекот по-стал. Секој ден по еден саат минимум. Минимум? Минимум. И повече да трябва. И ќе бидеме ли сгодни? Да, става много да имаме ще. Ооо! Браво сме! Ще се приятно. Па ви благодариме. Да. Значи да се биде фит. Да се биде фит значи да не се изгледа вака. Вака не. Вака добро. Не. Всеки вече ви е на камерата за телевизия фитнес център Go Hard Go Home. За телевизия фитнес със свечено бетувам дека веке нема да изпиштам ни еден тренинг. Дека ќе вежбам секој ден по еден час минимум. Дека ќе јадам риба и многу јајца. Майонез ќе јадеш? Не. Майонез не. Майонез салатата го завршиме за празна. Добро, а пепси ќе пиеш? Само по едно. Чека да видиме дали ќе пиеш пепси? Не, нема да пиеш пепси. Пепси ли ме? Я чу пипсе. А, пипсе. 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 Пипсе, добро. Винце пипсе може по едно, ама пепси не. Пепси не. Добро. Што ким препорачате вие на вашите ученички? Да дојдат се. Извинувам. Добро. Да дојдат сите, кои што беша и сите нови се добре дојдени. Затоа што? Што? Во април ќе биде касно. Паните се горе. Значи секоја се касно. Не. Не, само во април е касно. Во април е касно. Добро. Значи, дали вие ветувате дека вашите ученички имат стомачни мускули до јуни? Секако да кажа. Браво. Фала многу. Не те сликам, чисто сакам да прашам вашите импресии од првиот тренинг. Одлично. Што ги кажете после High Energy? Много болно. Али важно? Али важно? Воден на Facebook. Боли. Не. Никакво не е. Добро, да не правиме обед за Фейсбук, зборуваме за телевизија фитнес. Да. Колко време имате направено пауза от вашиот последен тренинг? Половина година. Значи сега почнувате јово на ново. Да, поредовно и по-упорно. Да, и не планирам да се откажам овој път. Свечено ветува. Свечено ветува. Свечено ветува. Най-свечено ветувам, нема. Што правиш со тоа цигара? Нищо. Тук ме замоля да им го придръжам. Окей, да. Вежбаме, супер е, кул. Добре.